стрип книгата Кочо Рацин, живот, песни и смрт на авторот Ване Трајков од Велес, денеска за прв пат од нејзиното излегување од печат е промовирана пред кочанската јавност во Центарот за култура Бели Мугри. Ова е едно интересно дело кое преку илустрации зборува и го раскажува животот на Кочо Рацин. За идејата и начинот на кој се работела оваа книга зборува нејзиниот автор Ване Трајков. Еве, 50-тина години од тој датум, од таа година, Стрип центарот на Македонија од Велес, благодарение на Министерството за култура, ја направи стрип книгата во луксузно тврдо издание, тврдокоричено издание, Кочо Рацин, живот, песни и смрт. Ни требаа повеќе години додека ја подготвиме оваа книга, бидејќи се работи за еден од највлијателните поети во историјата на македонскиот народ. Во една прилика јас реков дека е тој еден од најголемите живи и мртви поети и мислам дека не грешам. Координатор на настанот беше Габриела Стефановска, стручен соработник за книжевно-издавачка дејност при Центарот за култура Бели Мугри. Оваа година наш гостин е авторот на книгата. Тоа е Ване Трајков, инаку е сценарист на стрип книгата. Ова е нејзина прва промоција и мислам дека читателската публика ќе биде одушевена затоа што за прв пат во Кочани донесаме поинакво издание. Стрип културата во Македонија е некако замрена, иако во светот веќе повеќе од 100 години ги плени луѓето и ги мотивира и сѐ уште е предизвик за многу писатели, сценаристи, карикатуристи. Ликовните илустрации ги подготвил Димитри Михајловски, а издавач е Македонскиот стрип центар со седиште во Велес. Стрип книгата се продаваше по цена од 300 денари.